За програмата? Океј, вака, почнуваме на 29 септември со перформанс на Джеймс Уајли и Егли Кацики. Тоа ќе биде на Костурница, на спомен Костурницата. И тој перформанс се вика Вардар. И ќе биде поетско-театарско-музички перформанс. После тоа во Europe House имаме концерт и на... Битно се спомена дека е посветен на Рацин исто. Да. Со тоа што ќе има фузија од македонски и македонска поезија, грчки преводи од Рацин. Така е. Битно да се спомне. И од други македонски автори. И после тоа во Europe House, во дворчето, надежно, ако не ни заврне, ќе има концерт на Владко и Лемпи. И ќе биде концерт на традиционална македонска музика. Следен настан е на 18 октомври. Ни гостува Антес од Франција. Ќе има перформанс во Ликовниот салон. На 19 истиот артист ќе направи работилница за звук во театар на малата сцена. И после тоа следуваат, овие настани се бесплатни. После тоа следуваат трите концертни вечери на голема сцена во театар Џинот. На 25 октомври ги имаме Hachitations од Германија, Third World Quartet, тоа е наш македонски бенд, квартет од третиот свет. И имаме многу интересен бенд, можеби звезди на фестивалот, ќе бидат Зоис Шангај, се од Франција, од Париз. Сите настапуваат со нивна авторска музика. 26 октомври имаме Филип Динев и Мартин Ѓаконовски дуо концерт и многу познатиот бенд Калата, македонски. 27 имаме локални артисти, велешани, ТДР и Данчо Саздов. И го имаме исто така многу познатиот млад бенд Луфтханза. Тоа е сега за сега програмата. Можно е да има измени. Тоа што би имало некакво проширување во смисла диџеј, да, афтер забави. Измените би биле во насока на збогатување на програмата, не на Да. Не на редуцирање.